Неизвестноста околу првото место во третата фудбалска лига Исток продолжува и понатаму. Утре ќе се одиграат чест надпревари од 18-тото коло во ова надпреварување. Еве ги паровите: Брегалница, Голак, Плачковица, Слога 1934, Баби, Осогово, Каменица, Саса, Карбинци, Беласица, Овче поле, Академија Пандев, Работник, Џумајлија, Напредок, Здравје, Радово. Првиот судиски свиреш кој ќе означи почеток на надпреварите ќе се слушне во 16 часот.